Почитувани сограѓани, како градоначалник во целиот овој изминат период, преку напорна работа која носи подобро, совесно и одговорно работев со една единствена цел, она што ви го ветив на локалните избори, истото и да го реализирам преку мојата програма. Работиме на сите полиња и во соработка со Советот на општина Петровец и општинската администрација ги донесоме сите потребни одлуки и акти од кои зависеше реализацијата на мојата програма. Би сакал накратко да ве запознам со досега сработеното во општина Петровец. Изградиме водоводна мрежа во Средно Коњари и ја завршиме втората фаза од канализационата мрежа во населено место Катланово. Го реконструираме целосно локалниот пат Петровец-Одњанци. Изградиме, после 50 години, нова училишна зграда за училиштето Кочо Рацин во Петровец. За потребите на учениците, спортските клубови, но и сите рекреативци, изградиме нова спортска сала со 400 седишта во дворот на училиштето Кочо Рацин во Петровец. Но исто така изградиме и фудбалски терени во Чифлик, Долно Коњари, Средно Коњари, Сушица, како и повеќенаменско игралиште во населеното место Рожаничино. Во дворот на училиштето Кочо Рацин изградиме двоен тениски терен. Ја завршивме првата фаза од системот на контрола и третман на отпадни води во населеното место Петровец, но ја завршиме и првата фаза од фекалната канализациона мрежа во населеното место Рожаничино. Ја изградиме новата општинска детска градинка Авионче во Петровец, но изградиме и амбуланта во населеното место Катланово. Изградиме, асфалтираме и поплочиме голем број улици во сите населени места, во вкупна должина од над 9000 метри. Изградиме пат до манастирскиот комплекс Пресвета Богородица во Горно Коњари, но го изградиме и патот од Петровец до гробиштата во Петровец, во вкупна должина од 1420 метри. За најмладите изградиме детски забавни паркови во Долно Коњари, Средно Коњари, Горно Коњари, Сушица, Петровец, Одњанци, Катланово и Рожаничино. Урбанизираме неколку повеќенаменски урбанистички зони во Рожаничино и Долно Коњари, а мултифункционалната зона Чојлија ја прошириме уште за нови 30 хектари, што значи општина Петровец ќе биде побогата уште за нови 30 инвеститори. Ова се само дел од реализираните проекти од мојата програма, но направив, заедно со моите соработници, заедно со општинската администрација и со поддршка од Советот, и проекти кои не беа во програмата, не беа ветувани од моја страна, но ги реализираме, бидејќи тоа ги бараа граѓаните на општина Петровец. Изградиме плоштад во населено место Катланово. Ја изградиме првата фаза од канализационата мрежа во Горно Коњари, а во Петровец поставиме дополнителни 2400 метри канализациона мрежа. Го обновиме и реконструираме водоводот во населено место Дивле и направиме канализациона мрежа во населеното место Чојлија. Почитувани, ова е само дел од сработеното, еден мал дел од нашите активности со кои можеме да се пофалиме и да ги презентираме за изминатиот период. Но јас и моите соработници не застануваме тука и понатаму продолжуваме да работиме, бидејќи само работата носи подобро утре за цела општина Петровец. Ви благодарам.